По барање на советниците на ВМРО-ДПМНЕ, 17-тата седница на Советот на општина Тетово беше прекината. Спорни беа последните три точки од дневниот ред кои се однесуваа на измени и дополнувања на деталниот урбанистички план во блок 73, 81 и урбанистичкиот план вон населено место Попова Шапка, Лисец Гајре. Координаторот на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ Горан Јовановски најпрво побара точката за донесување на ДУП за блок 81 да се тргне од дневниот ред. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ бара 20-та точка. Предлог одлука за утврдување на нацрт план на ДУП за урбан блок 81, општина Тетово, на плански период 2014-2019 година, технички број 12/13, површина од 13.84 хектари. Од оваа седница да се иземе поради дополнување, значи, дополнителна координација за наредната седница. Ова барање беше одбиено, пошто следуваше барање за прекин на седницата, кое по дополнителна координација беше прифатено. Претходно на седницата беа дадени согласности за изведување на училишни екскурзии во основните училишта во Тетовскиот регион. Донесени беа и нови цени за користење на новиот и стариот градски стадион во Тетово. Стариот градски стадион ќе се користи бесплатно се до неговото реновирање. Цените на новиот објект пак се движат од 9210 за тренинзи до 27.630 денари за официјални натпревари. Во дневниот ред на денешната седница беше воведена дополнителна точка за комунална такса за поставување урбана опрема. Цената за тезга на јавни места во празничниот период ќе се наплатува 150 денари дневно.